Оваа година Парискиот мировен форум се одржа дигитално преку видеоконференциска врска, чиј што фокус е пандемијата од коронавирусот. Претседателот на Франција Емануел Макрон во своето обраќање подвлече дека како никогаш досега на светот му треба нов консензус за прашања од интерес на сите граѓани на глобално ниво, како што се пандемијата со ковид-19, тероризмот и климатските промени. На Парискиот мировен форум се обрати и претседателот на владата Зоран Заев, кој што истакна дека единството и солидарноста се потребни повеќе од било кога. Длабоко сум уверен дека единството и солидарноста ни се потребни повеќе од кога било. А ние лидерите треба во практика да ги покажеме овие вредности кои ќе бидат на висина на предизвикот, да не познаваат граници и да бидат глобални.